Реномирани хирурзи од Америка денеска држаа предавање пред штипските студенти. Главен акцент беше ставен на пластичната хирургија, гранка која во Штип се уште не е доволно развиена. Бидејќи им зборував на медицински студенти денеска, ги запознав со елементарните работи околу пластичната хирургија, така што се потрудив да дадам што е можно повеќе знаење во временската рамка која ми е отстапена. Шанса за развој на пластичната и корективна хирургија им даваат новите кадри кои се повеќе специализираат за оваа хирушка гранка, но идните хирурзи кои се уште се образуваат на Штипскиот универзитет. I will say that I believe the desire to improve the student. Ке речам дека желбата да се унапреди образованието е многу присутна, иако ресурсите се многу ограничени. Сепак импресионира сум од знаењето на предавачите и од самиот медицински факултет, кој ме восхитија со нивните способности. I've been exceedingly impressed with their abilities. Пластичната хирургија е особено важна при рехабилитација на тешки естетски повреди, кои се многу чести, а луѓето немаат многу шанса да ги санираат поради недостатокот на специјалисти. Во моментов во Штип има само еден субспециалист по пластична хирургија, а најчест тип на барани операции од корективниот дел се корекција на гради и лицева раскавица.